Книгата повторно доживува ренесанса како најдобар другар на луѓето. Со читањето книги, покрај тоа што дознаваме и се запознаваме со нови места, настани, случки во различни земји, го збогатуваме сопствениот речник и фондот на зборови. Овој факт може да се потврди и со зголемувањето на бројот на читатели во Штипската библиотека Гоце Делчев со 3500 членови на детскиот оддел и над 4500 возрасни читатели и студенти. Да, членството се зголемува, иако обновувањето на членството се врши во било кој термин, не само на почетокот на годината, како што беше порано, така да реално бројката може да се зголеми и во текот на вториот месец, третиот и така натаму. Меѓутоа, трендот на читање се зголемува. Забележувам еден тренд на информираност и прашуваат за книги кои што треба да ги набавиме, следат најчитани книги на интернет децата и ги бараат слободни литератури и книги кои што се светски бестселери. Ние ги набавуваме и излеваме во пресрет на нивните барања, иако најчесто лектирите се оние кои што се изнајмуваат на детско одделение. Исто така, библиотеката организира на различни активности, работилници за учениците, а еден од настаните е и Ноќ со Андерсон по примерот на останатите светски библиотеки. Вечерна забава во библиотеката со читање на бајките од Андерсен, гледање на филмови и секој пат се организира драматизација. Значи, една од бајките ја правиме драма, каде учесниците, односно децата од одредено училиште, учествуваат како глумци во драмата во соработка со театарот. Најновите светски наслови се најбарани кај возрасните. Се читаат љубовни, крими романи, трилери и бестселери. Она што им е на располагање на студентите е голем број на стручна литература, а библиотеката располага и со добро опремени читални. Одделот за стручна литература, значи, освен тоа што зимаат слободна и стручна литература, имаме услови за студентите и за читална горе и овде. Исто така, за повеќе мир имаме и неколку простории во стручна литература, во тој оддел, така што во секое време сме спремни да ги примеме. Затопрено е, светлина има. Значи, баш за учење, овде имаат мир. Во рамки на библиотеката работи Американското катче, кое одбележа јубилеј 5 години од своето работење. Годината ја заврши со 350 реализирани проекти и 4000 посетители. Информации за Америка, учење на англиски јазик. Исто така работиме со ученици кои што сакаат да се запишат во Америка, односно Education USA настани. Инаку самите членови, значи, има можност да бидат дел од голем број на работилници. Јас еве би ги истакнала кафе со дипломат сесиите, кои што се воглавно сесии со дипломати од Американската амбасада, кои што се случуваат овде, значи самите ученици, универзитетски студенти имаат можност да ги запознаат дипломатите, да разговараат со нив на најразлични теми. Потоа самите соработки со Мировен корпус волонтерите кои што ни помагаат за часовите по англиски јазик и други типови на настани кои што се поврзани со учење за Америка. Во земјава има регистрирано 174 библиотеки, во кои бројот на членови во 2007 од 120.000 пораснал на 155.000 во 2013.